Со европски пари, Делчево и Благоевград добија подобро и поевтино улично осветлување. Конкретно во Делчево се заменети 720 живини светилки со лед во повеќе делови од градот и во седум селски средини. На овој начин, квалитетот за улично осветлување е зголемен за 30 на сто, а сметките се намалени за 70. Ова е резултат на заедничкиот проект Енергетски ефикасно осветлување во регионот Благоевград-Делчево, кој е реализиран со пари од европските фондови за прекугранична соработка. Нашите планови одат во насока и во иднина да ја продолжиме оваа активност, со цел во Делчево јавното осветлување да биде целосно енергетски ефикасно, да имаме заштеда на средства и да ги намалиме негативните емисии на СО2 во воздухот. Вкупниот буџет за реализација на проектот изнесуваше околу 400.000 евра. Това е поредно успешно завршен проект. Ова е исклучително успешна соработка меѓу двете општини. Проектот е повеќе од добро завршен благодарение на ангажманот на тимовите од Делчево и Благоевград. Она што е особено важно е што целосно се вклопивме во финансиската рамка и немаме никакво пречекорување. Досега општина Делчево од европските фондови има добиено околу 2 милиони евра.